Изборите ќе се одржат на 5 јуни, како што е предвидено со распуштањето на собранието и вметнато во уставот и законите. Програмата е во финална фаза на подготовка и наскоро ќе биде објавена. Ова е заклучокот од денешната средба на челниците на политичките партии кои се дел од владеачката коалиција за подобра Македонија. Во овој период се разбира дека дискутираме и околу охрабрувањето до сите политички актери да учествуваат на еден конструктивен начин во оваа кампања, која е многу значајна за Република Македонија, и се разбира дека секој ја носи одговорноста за своите одлуки во делот на упатувањето на вистинските пораки до гласачите, кои конечно ја имаат одлуката околу иднината на Република Македонија. Поповски уште еднаш потенцира дека нема да се дискутира за датумот на изборите, бидејќи истиот е потврден. Изборите ќе се случат на 5 јуни. Со оваа одлука се согласуваат и коалиционите партнери на ВМРО-ДПМНЕ. Социјалистичката партија упатува апел кон сите политички субјекти навистина да пристапат многу сериозно кон овој изборен процес, бидејќи тој е еден од најзначајните во Република Македонија. Граѓаните на Република Македонија заслужуваат да имаат фер, слободни и демократски избори. Имавме една успешна коалициона средба, каде што сите коалициони партнери кажаа дека се спремни за овие избори да настапат на 5 јуни. Дефинитивно со тоа, значи, се потврдува датумот 5 јуни. Всушност не можеме и не треба никој да очекува дека ќе има евентуално некакво одлагање, како што тоа го кажува опозицијата. Затоа што тоа не го дозволува ниту уставот, ниту пак законот за организирање на избори. Ние, политичките партии, сме формирани за да дадеме свој придонес во развојот на Република Македонија, во обезбедување на посветла иднина за идните генерации, во исто време да обезбедиме просперитет на стопанските субјекти во Република Македонија и секој оној што не сака да ја види и да ја слушне и да ја почувствува волјата на граѓаните на 5 јуни, значи дека работи спротивно на интересите на кои што тој е формиран и во исто време работи спротивно на интересите на Република Македонија и на нејзините граѓани. На изборите на 5 јуни, велат лидерите на овие партии, граѓаните ќе ја донесат конечната одлука за иднината на нашата земја, а на агонијата која владееше изминатиов период ќе ѝ биде ставен крај.